Денеска е 30 јуни, 181-виот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 184 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот, а ќе зајде во 20 часот и 13 минути. Денов трае 15 часа и 13 минути. Месечината, која е во фаза на млада месечина, ќе изгрее во 12 часот и 2 минути, а ќе зајде 1 минута по полноќ.